Ние овде имавме и наше интерно натпреварување и го одредивме нашиот еден на еден шампион. Тоа е Глобковецот, тоа е најпаметниот човек во нашата екипа и да. Сега ќе те предизвика тебе на отворена партија шах. Ова е моја прва партија шах во живо, не на не, на интернет. После ваѓајте камерите, па, што туку, што туку го 10 години сигурно. И мене толку ми е после 10. Чека се, дај ја установиме правилава, како иде, треба да бројме секундажа. Па ќе играме, ќе играме релативно брзо. Ајде, дај на 5 да секунди, како много. Се прави тоа? Не знам, сегаш ја да почнам прв. Па ти си бели, ти си бели. Хи, тоа не не брукај. Ајде, 5 секунди. Оди ме. Игра, игра, тоа е, тоа е, нема брзо се игра. Уу, чудно отварање. Ого нема во ниједна книга, пази. Никој вака не отвара. Никој вака не отвара. Тоа е нашиот шампион. За тоа е нашиот шампион. Ајде мајсторе, ајде со тебе сме, немој да не разочараш. А само пази, ова овде е крајот, овде е крајницата, некој некој од не може чекај да гледам. Некој би има место на погрешка. Да, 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 ја знам ова црни многу интересна партија, многу интересна партија. Пази, ќе те напаѓа по лево крило. Брани се. А ни оти од лево ве контра напад. Сега мојата цел е да му влезам во 16-тник. Така. Ако ме собори пеналче, гол и иди на таква работа. Иди на таква работа. Овде негде одма јади. Види се, овде. Чекај, чекај, чекај. Ова намерно нешто прави. Иди ми, иди, иди. Е така, он е способен. Он е способен. Јако иде. Јако иде, озбуди ти кажам. Добро. Добро, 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 сега изначена, изначена борба. Отвори ги овие леви негде. Полека, полека, сега ќе идем. Шо ќе му вадиш ли кралица, нешто, не знам. Како ти се шини вака, како игра? Не е лош, не е лош, не е лош. Јас сум исто збунет, пошто... Какви потези никој не бал. Ова Карпов мислеше на времето да го направим да се откаже, боже, преретардирано беше да го прави ова. Да го вратиме конја тука, мислам. Сварно, кој го прави ова? Оу, грешка, грешка, грешка. Ова ќе биде сега. Да, готово? Па, може да за да заврши партија. Све пропаѓа. Тво вода ли се? Да, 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 да. И мислам дека ова е мат. Ај, го матираше. Колку брзо ќе биде, ама степе. Колку бе прилика? Минута? Време ја забравиме? Не. Да, ти повлечи се. И таблот играм, ја може. Повлечи се, ајде, ти оди таму жена парк. А да се вратам ја на шах. Ја могу исплеска, ја. Браво! Ова се глумава, може да потежок живота.